Пушењето е најштетната навика за нашето здравје. Колку обиди се доволни за да се откажеме? Доколку пушите, најзначајната одлука во вашиот живот од аспект на вашето здравје е да престанете да пушите. Ниту една друга одлука нема да има толку силен ефект врз вашето здравје како отстранувањето на оваа навика. Многу проблеми во јавното здравје со право го завземаат нашето внимание, од нездрава храна па до нездрав воздух. Но Македонија има еден проблем број еден, а тоа е пушењето. Бројот на пушачи во Македонија е загрижувачки висок и штетата која ја плаќаме и како поединци и како општество е превисока. Иако знаеме, да се потсетиме, на што сѐ влијае пушењето во нашето тело. Буквално на секој орган, на секоја клетка, на секое ткиво. Малигните болести се само еден дел од проблемите кои произлегуваат од пушењето. Срцето, мозокот, крвните садови низ целото тело, кожата страдаат секој ден. Особено сериозен проблем е пушењето во тек на бременоста. Но, откажувањето не е невозможна мисија. Милиони луѓе во светот престанале да пушат. Можете и вие. Впрочем, секој може. Најдете си мотив, одберете датум во блиска иднина и донесете одлука. Обидете се. Ако не успеете овој месец, следниот месец повторно. Така сѐ додека конечно не се откажете. Секако, за вашите конкретни здравствени проблеми, секогаш поразговарајте со својот матичен лекар.